98 на 100 од матурантите ќе студираат. Ова го покажуваат анализите од пријавите за државна матура како основ за запишување на факултет. Ние имаме вкупно 125 матуранти. Од нив 94 ќе полагаат државна матура. Имаме 190 ученици за државна матура и 23 за завршен испит. Гимназијата Славчо Стоименски државна матура ќе полагаат вкупно 174 ученици, а двајца ученици се пријавија за полагање на училишна матура. Поради ова, матурантите веќе ги загреа столовите, па државната матура си ја сватија сериозно. Сите си одбраа проектни задачи и моментално ги изработуваат. И сѐ во ова за да се обезбеди индекс од посакуваниот факултет. Ќе се запишам медицина. Планирам да се запишам на правниот факултет. Сакам да се запишам на информатика. Намерите и плановите на младите се добри, но праксата по дипломирање кажува нешто друго. Секој втор студент дипломира за да седи дома. Имено, во регионот има околу 10.000 невработени, од кои 2255 се со високо образование, 120 магистри и три доктори на науки. Ова е резултат на некомпатибилноста на дипломите со потребите на пазарот на труд. Додека стопанството бара инженери и информатичари, младите студираат економија, право и филологија. Оттука, прашање е зошто некои понатаму се запишуваат на овие факултети, кога однапред знаат дека работа нема. Правен факултет не е баш лесен и бара многу читање, многу труд. Оваа професија мислам дека најдобро е според мојот карактер. Вакви примери има многу, но за лошата статистика да сопре, избор на факултет мора да го диктира потребата, а не само желбата.